Градежната сезона е во полнек. Домашните реновирања и градби резултираат со зголемена количина градежен шут. Од Штипската локална самоуправа апелираат отпадоците од градежните активности да се одлагаат на старата депонија кај Крстот. Општина Штип оваа година сака да упати повторно апел до сите граѓани да пазат дека го фрлат отпадот, комуналниот отпад и другиот вид на отпад, отпад од градежен шут. Знаете дека градежниот шут отпад се фрла на старата депонија Крстот, а додека па комуналниот отпад сите граѓани се обврзани да го одлагаат во кантите за отпадоци и во контенерите. Како и секоја пролет, Општина Штип годинава планира акции за чистење во урбаните заедници, каде освен жителите се вклучуваат и општинските јавни предпријатија. Се надеваме дека Општина Штип во скоро време ќе организира и некоја акција за рачистување на местата каде што ги имаме лоцирано, каде што има така наречени мини депонии. Но за понатаму, значи, самите граѓани треба да пазат дека го фрлат отпадот, бидејќи тие се луѓето кои што се одговорни највеќе за местото, односно околината во која што живеат и за нивната чиста животна средина. Комуналната инспекција секојдневно е на терен, па освен непрописно одлагање на смет, ги санкционира и оние кои во урбаната средина чуваат живина и добиток. Паричната казна, предвидена со Законот за јавна чистота, за создавање диви депонии е до 200 евра, а парични казни се изречуваат и за урбаните сточари.